Формирање на Агенција за шуми и Државна компанија за шумарство предвидуваат реформите во шумарството, најави денеска ресорниот министер Лјупче Николовски. Со нив ќе се стави крај на илегалната сеча на шумите, како и дигитално следење на тревната маса, со цел рано детектирање на шумски пожари, дополни министерот. Ќе воспоставиме систем на следење на дрвната маса. Елиминирањето на човечкиот фактор е елиминирање и на корупцијата и намалување на илегалната сеча, која што е цел на овој проект и која што конкретно преку сите овие активности, електронскиот систем за следење на дрвната маса, системот на мониторинг на секаде на државата, сертифицирањето, инвентаризацијата, пописот на некој начин, тоа значи на 100.000 хектари шума кои што ќе бидат како пилот преку овој проект, заедно со целосна реформа на сите капацитети кои што ги имаме. Проектот за реформи во шумарството ќе трае 2 години. Вреден е 1,2 милиони евра, а тоа се пари од фондовите на Европската Унија. Она што со кое што шумите се соочуваат се голем број на предизвици, посебно поврзани со климатските промени. Прашањето кое што треба да си го поставиме, како можеме да им помогнеме на шумите да се справат со предизвиците поврзани со климатските промени, да станат колку што е можно поотпорни и на тој начин да служат на локалното население. Проектот стартува со пилот проект на површина од 100.000 хектари шумски појас.